възможностите за користење на материјали при градењето играат значајна улога во одредувањето на одржливоста на еден објект. Елементи кои не влијаат на животната средина се оние кои при производството и при користењето на секој начин го намалуваат штетното влијание врз животната средина. Изборот на зелени материјали е важен аспект на екоградбите. Тие можат да бидат направени од обновливи ресурси, рециклирани материјали или производи добиени од отпадоци. Користењето на материјали кои се достапни локално е друг начин за промовирање на одржливоста на животната средина. На овој начин не само што се заштедуваат средства, туку и се намалува искористувањето на енергија и загадувањето. Еколошки материјали, кои често се нарекуваат зелени градежни материјали, се оние што се користат во градежништвото и кои поминале процеси со минимално влијание врз животната средина и спазите на нивното производство, инсталација и одржување. Овие материјали треба да поседуваат одредени карактеристики како што се издржливост и повторна искористливост или можност за рециклирање. Дополнително, тие во својот состав треба да вклучуваат рециклирани компоненти кои се локални ресурси, правејќи ги материјали со локално потекло. Важноста на одржливите градежни материјали е неоспорна, особено кога се соочуваме со зголемени глобални температури и растечко влијание на климатските промени. За решавање на овие предизвици, усвојувањето на одржливите градежни практики е од суштинско значење. Одржливите градежни материјали играат клучна улога во намалувањето на влијанието на градежните објекти врз животната средина. Тие влијаат преку ресурсите кои се користат за нивно производство, до енергијата потребна за нивен транспорт и инсталација. Изборот на одржливи материјали е проактивен начин за минимизирање на овие еколошки ефекти и создавање еколошки концепти. Традиционалните материјали кои се користат во градежништвото, како што се бетонот и челикот, имаат значително влијание врз животната средина. Постојат голем број на нови одржливи градежни материјали кои се во фаза на развој или веќе во употреба. Овие материјали вклучуваат материјали базирани на биомаса направени од обновливи ресурси, како што е дрвото, сламата и земјоделски отпад. Рециклирани материјали кои се направени од отпадни производи, како што се пластични шишиња и гуми. Природните материјали кои се експлоатираат од земјата, како што се каменот, глината и песокот. Напредни материјали кои имаат уникатни својства што ги прават многу погодни за користење во зградите, како што се самочистечките слоеви кај стаклата и керамиката. Некои од најновите одржливи градежни материјали се: бамбус, рециклирано дрво, компресирана земја, корк, сламени бали, конопкрет. Овие нови одржливи градежни материјали имаат различни предности, вклучувајќи ги следните: намалено влијание врз животната средина. Овие материјали можат да помогнат да се намали влијанието на градбите врз животната средина со користење на помалку енергија. Подобрени карактеристики. Овие материјали можат да ги подобрат перформансите на зградите во однос на енергетската ефикасност, издржливоста и иновативност. Развојот на нови одржливи градежни материјали може да помогне во поттикнувањето на иновациите во градежната индустрија. Постојат многу видови на одржливи градежни материјали, кои често се нарекуваат зелени градежни производи. Дрвото, каменот, металот и хартијата се материјали кои можат да се рециклираат и повторно да се користат како градежни материјали. Бамбус, плута, слама, па дури и кокос се примери за градежни материјали кои можат брзо да се обноват. Пристапот за управување со отпадот е следен: намалување, повторно искористување, рециклирање, одстранување. Стратегијата за управување со отпад ни кажува дека најдобриот начин да се справиме со отпадот е да спречиме или намалиме негово создавање. Но ако веќе има отпад, треба да се знае дека фрлањето е најлошиот избор за животната средина. Наместо тоа, треба материјалите повторно да се користат и потоа да се рециклираат. Целта на управувањето со отпадот е да се постигнат оптимални еколошки резултати. Таа е прифатена на национално и меѓународно ниво како водич за приоритизирање на практиките за управување со отпадот.
Стратегията за управување со отпадот е формирана од страна на Агенцијата за заштита на животната средина како водич за приоритизирање на практиките за управување со отпадот за намалување на влијанието врз животната средина. Градежниот отпад е отпадот кој се создава при изградба, реновирање и демолирање на зградите и инфраструктура. Тоа е голем еколошки проблем, бидејќи придонесува за загадувањето, емисиите на стакленички гасови и исцрпувањето на природните ресурси. Овој отпад вклучува материјали како што се бетон, дрво, метал, пластика и стакло. Активностите на градилиштата можат да резултираат со испуштање на загадена вода која штетно влијае на локалните водотеци или морињата, потоа на влијание врз здравјето, разнесување на отпадот од местото на градба или ископување или увоз на непогодни материјали. Управувањето со отпадот во градежните активности е промовирано со цел заштита на животната средина во согласност со признавањето дека отпадот кој е резултат од градежните работи, значително придонесува за загадување на животната средина. Различни пристапи за управување со отпадот од градежништвото се развиени во науката и праксата. Тие можат да се групираат во три области. Класификација на отпадот, стратегии за управување со отпадот, технологија за отстранување на отпадот.